Општина Пештера од Република Бугарија, локалната администрација од Лудбрег, Република Хрватска и комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани се дел од партнерскиот проект со кој ќе се развива транснационален стратешки документ што ќе ги опфаќа темите поврзани со климатските промени. Проектот „Две и половина минути до полноќ: иновативен едукативен пристап кон темите за климатски промени во основните училишта“ е финансиран од страна на Еразмус Плюс програмата, а започна на 1 ноември минатата година. Во Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ во Оризари, кое е дел од партнерската мрежа од македонска страна, се одржа првата почетна средба, на која се договараа активностите за наредните четири дена што ќе се случуваат во нашата општина. Сега во моментот се наоѓаме на првиот тренинг од трите предвидени. Првиот тренинг се одвива во Кочани, каде што ќе се одвива тренинг за сценарија и генерални запознавања со климатските промени. Потоа ќе имаме тренинг во општина Пештера, каде што ќе имаат експериментални, значи, докажувања, значи, на климатските промени, кој што ќе биде извршен од страна на Регионалната агенција за енергетика од Пазарџик. И третиот тренинг, каде што ќе имаме вмрежување на наставниците за транснационална соработка, каде што ќе практично преку eTwinning платформата ќе можат тие да соработуваат и во моментот ќе се гради еден документ кој што ќе има еден акционен план за како да соработуваме во иднина. Значи, оваа транснационална соработка мора да продолжи, така и бара и Еразмус Плюс програмата, значи, за одржливост на проектот, какви апликации би спремале за во иднина истите овие партнери во ова или во некој од другите европски програми кои што финансираат образовни проекти. Проектот е насочен кон подобрување на знаењата и вештините на наставниците и учениците од основните училишта за подобро да ја разберат климатската наука и да се насочат кон климатските промени и потребата од примена на обновливите извори на енергија, и тоа во и надвор од училницата. Освен тоа, учениците ќе учат како да развијат добар систем на вештини на размислување за предвидување на глобалните климатски промени и за поттикнување критички пристап на размислување за тоа кои се главните причини за овој природен феномен. Инаку, проектот стартуваше минатата година со првиот транснационален состанок во општина Пештера во Бугарија, на кој сите институции потпишаа договори за партнерство, а беше формиран и проектен управен одбор. Времетраењето на проектот е 24 месеци, а вкупниот буџет изнесува 135.000 евра.